These lands are Ukraine. Украина има право да ги врати украинските територии окупирани од руските сили, да се бранат и да ги ослободат териториите и обидот за нелегална анексија не менува природата на конфликтот. Ако се прифати анексијата од страна на Русија и нуклеарните закани, тогаш прифаќаме нуклеарна уцена, дека со закана за употреба на нуклеарно оружје, авторитарни сили можат да постигнат тоа што сакаат.